Пехчево ќе ја спасува од загадување Пехчевска река, која ги носи со себе отпадните води од Пехчево и Чифлик. Оваа вест внесе надеж кај жителите на Чифлик, бидејќи очекуваат да речат збогум на лошата миризба и нечистата река. Треба да се реши. Там ќе има таа што е пречистителната према Мачево ли се, па треба да се реши тоа. За санација на траса во должина од околу 5 километри Пехчево ќе добие 500.000 евра, обезбедени од ИПА фондови и Министерството за животна средина. Градежните работи треба да завршат за една година. Станува збор за сепак решавање на еден генерален проблем, затоа што граѓаните од село Чифлик имаат проблем со отпадните води кои што влегуваат во Пехчевска река после Пехчево, тоа е од фекалната вода после Пехчево, и посебно во летниот период имаат огромни непријатности од самата таа канализација која што секако оди во реката, а после Чифлик и канализацијата од село Чифлик оди во истата река и продолжува кон село Осмомирово. Инаку Пехчево изработува и техничка документација за изградба на прочистителни станици и во Робово и Умлена. Изработивме канализација во село Умлена и во село Робово преку проектот, тоа беше дел од општината, дел донација од швајцарците, од швајцарската амбасада. Сами реципиенти на овие две канализации се реките во село Робово и во село Умлена, па поради тоа сакаме да, мислам, изработуваме сега техничка документација за да може после канализацијата да се вклучат во станица за прочистување отпадните води. Досега е решен проблемот со отпадните води во село Црник, а прочистителна станица е изградена во индустриската зона Подуево.